Американската централна команда соопшти дека американските сили извршиле неколку летови во близина на опколениот сирийски град Кобани со цел да ги снабдат курдите кои го бранат градот од милитантите на исламската држава. Во соопштението на командата се наведува дека помошта се состоела од оружје, муниција и медицински материјал што било обезбедено од курдските власти во Ирак. Веднаш по акцијата, портпаролот на курдските сили, Полат Кан, на Твитер потврди дека курдите добиле, како што наведува, големо количество оружје и муниција, оти наскоро можело да има добри вести од Кобани. Ова е прва таква акција по неколку неделните воздушни напади на американските сили и сојузниците врз позиции на милитантите на исламската држава во близина на Кобани, кој се наоѓа крај границата со Турција. Тоа според оценките на централната команда им помогнало на курдските бранители кои во изминативе два дена воделе жестоки битки со милитантите. Обсерваторијата за човекови права со седиште во Британија, која има мрежа на информатори внатре во Сирија, соопшти дека милитантите кои скоро еден месец го држат под обсада градот Кобани претрпеле големи загуби. Американската војска соопшти дека имало охрабрувачки сигнали во битката за Кобани, но предупреди дека градот се уште би можело да падне во рацете на милитантите. Белата куќа во неделата објави дека претседателот Барак Обама телефонски разговарал со турскиот претседател Реджеп Тајип Ердоган, при што се заложиле за посилна соработка против милитантите на исламската држава во Сирија. Од друга страна, Ердоган за турската новинска агенција Анадолу отфрли секаков вид воено снабдување за курдските борци во Кобани. Ердоган изјави дека главната партија на курдите во Сирија била терористичка организација, како што е и партијата на курдските бунтовници во Турција. Ние ја разбираме турската загриженост од курдските групи, но длабоко веруваме дека Соединетите држави и Турција се соочуваат со заеднички непријател и затоа е необходно да действуваме брзо, изјави представник на Белата куќа. Во меѓувреме, меѓународната коалиција ги продолжува воздушните напади против милитантите на исламската држава во Ирак. Таму пристигнале и воени советници. Ирачката војска, според последните информации, успеала да ја врати контролата врз неколку региони, што било резултат од големата контраофанзива против джихадистите во која биле убиени, како што наведува Багдад, десетици терористи. Се прецизира дека ирачките сили го контролираат и главниот пат меѓу северните градови Тикрит и Баиджи. Милитантната група Исламска држава освои големи делови од Ирак и Сирија во блиц акција во јуни годинава. Инаку австралискиот министер за надворешни работи Џулија Бишоф во неделата во Багдад изјави дека со ирачката влада бил постигнат договор за разместување на 200 припадници на специјалните сили кои би требало да им помагаат на ирачките војници.